10 години работа на Одсекот за превенција во СВР Штип. Овој јубилеј, а воедно ставајќи акцент на значењето на превенцијата и Денот на превенцијата, 9 декември, СВР Штип го одбележа со свеченост на која се истакнаа и придобивките од проектите реализирани со таа цел. Целта на превентивното работење со назначувањето на инспекторите е да се продолжи со имплементација на концептот community policing, односно да работата на полицијата во заедницата е непосредна соработка меѓу полицијата и граѓаните, што е модел на дејствување на полицијата како јавен сервис на граѓаните, преку градење на партнерски однос и доверба, истакна началникот на Одсекот за превенција во СВР Штип Ангел Чостојановски. Приоритетна цел на полициското работење во заедницата е граѓаните да ги посочуваат проблемите во заедницата на локално ниво и да одредат приоритети за нивно решавање, со што би се вклучила и полицијата за квалитетно да му служи на народот, да го подобри живеењето на граѓаните и да се вклучат граѓаните во процесот на решавање на проблемите од областа на криминалитетот и проблемите од комуналната сфера. Одсекот за превенција, како и помошниците командири за превенција во полициските станици, покрај општата превенција која е насочена во насока на намалување и спречување на вршење на кривични дела и други општествено штетни однесувања, преземаат плански и организирани мерки и активности. Превенцијата е многу важен сегмент во работата на полицијата, потенцираше началникот на СВР Штип Љупчо Трајковски. Превенцијата е многу битен сегмент во работењето на самото Министерство за внатрешни работи. Соработката не може да биде едностранна, затоа и вие сте поканени тука, градоначалниците на општините од нашиот регион, поканети се и лицата кои се вклучени во едукативниот процес на образување на нашите млади деца. Претставници имаме на универзитетот и најнакрај и најбитните сегменти се другите присутни од ОПСЕ. Мисијата на ОПСЕ во Македонија сите овие години ги поддржува проектите на Одсекот за превенција. This is why I'm very happy to see all the institutions connected with preventions, educational sector, municipality, police, all of you here. Задоволство ми е што тука гледам претставници од сите институции што се поврзани со превенција, односно гледам претставници од Министерството за образование, од полицијата, од општината. 40 реализирани проекти од сите области: пиротехника, безбедно управување на мопед, мешани патроли, превенција од никотиноманија, превентивното делување во спречувањето на негативните појави во општеството, а се во домен на работата на полицијата, веќе дава резултати. Дека превентивното работење дава резултати, покажуваат статистичките податоци кои во изминатите 10 години укажуваат на континуирано намалување на бројот на сторени прекршоци против јавниот ред и мир и извршени кривични дела, како и подобрување на состојбата во сообраќајот. Вчера Одсекот за превенција реализираше превентивно сообраќајна акција за подигнување на свеста кај возачите за одговорно учество во сообраќајот. Денеска за успешната соработка и поддршката во реализацијата на проектите на Одсекот за превенција им беа врачени благодарници на градоначалниците во општините во надлежност на Штипскиот сектор, мисијата на ОПСЕ, претставници од институциите на локалната самоуправа, претставници на невладини организации и здруженија на граѓани.